Постапката и условите за вработување на странци е регулирана со Законот за вработување и работа на странци. Странско лице може да биде работник во Република Северна Македонија доколку склучи договор за вработување со работодавач со седиште или живеалиште во Република Македонија. Со склучување на договорот за вработување се создава и обврската за плаќање на придонесите за задолжително социјално осигурување согласно закон и со тоа за тој временски период работникот има право на стажно осигурување односно пензиски стаж. Странски државјанин кој е вработен во Република Северна Македонија според странско право нема право на користење на стажно осигурување според прописите на Република Македонија.